Денес во Брисел, во широка дипломатска офанзива. Утринава имав брифинг со министрите за надворешни работи на земјите членки во организација на мојот колега Никос Дендиас, министер за надворешни работи на Република Грција. Средбата беше засилена со присуството на високиот претставник за надворешна и безбедносна политика, господинот Борел, но секако и комесарот за проширување, господинот Вархеј. Актуелните состојби го сменија контекстот на нашите разговори, но и на геополитичките и стратешките приоритети на европскиот континент. Нашиот дијалог добива пресвртница во однос на итноста од носење на одлуки што ќе ја детерминираат европската иднина на Северна Македонија во Европската Унија, но и на целиот Западен Балкан. Унијата покажа дека знае да се обедини во историски времиња, да ги донесе вистинските одлуки, да изгради консензус. А ние покажавме дека 100-процентно стоиме зад овие одлуки. Агендата во Брисел продолжува во Европскиот парламент, каде што ќе имам дебата со членовите на Комисијата за надворешна политика на Европскиот парламент, АФЕТ, а меѓу другото и средба со неформалната група на пријатели на Северна Македонија. Потребен ни е брз и одлучен исчекор на нашиот евроинтегративен пат. И денес сум затоа тука, да ја зацврстиме поддршката од нашите европски пријатели за почеток на преговорите.